Dobrovečer, dragi gledači. Kako gostin na emisijeva, bi ve odnal vo gradot Strumica, kade bi ve zapoznal so jedan star običaj koji datira ušte od davnina. Korenite na ovoj običaj, odnosno na Strumičkiot karnaval, koji što ti imate prilika da go vidite na во снимениот материјал, датираат уште од раниот словенски период. Имено, уште пред да дојдат словените на овој терен, во крајот на 6-тиот и почетокот на 7-миот век, тука постоеле две стари градски населби. Од левата страна на Струмица, на реката Струмица, постоела населбата Добер, кое што словените, кога се населиле овдека, ја разрушиле и врз неизините рушевини, изникнале покасно двете селски населби, Добрејци и Добрешинци. Од десната страна на реката Струмица, исто така се спомнува друга градска населба, која што го носила називот Астрајон. Овој град бил град на пеонското племе Астраја. Тој се спомнува уште од римско време. Во византискиот период ова населба ја сретнуваме малку под изменет наслов Естреон, која исто така кога дошле словените ја разрушиле и врз неизините рушевини ја создале својата нова градска населба, денешната Струмица. По реката Струмица, односно десната притока на река Струма и градот и населението овдека почнало да се вика Струмјани, Стримонци, Струмци и така натаму. Охридскиот архиепископ Теофилак, кој живеел во крајот на 11-тиот и почетокот на 12-тиот век, соопштува дека Струмица уште во раниот период се претворила во христијански центар. Струмјаните го примиле христијанството најповечку од страна на староседелците, кои што покрај христијанската религија допринеле многу нешто да се примаат од страна на словените и обичаите сврзани со поделни празници. Но сепак, словените, бидејќи дошле со своји обичаи, тие во многу ги измениле старите обичаи и ги прелагодиле спрема своите разбирања. Дека словените создале свој новој терен, свој оригинални обичаи, спомнува и византискиот писател Никифор Грегора од 14-тиот век. Имено, во 1326 година, кога ја посетил Струмица, тој известува дека во време кога се одржувал Струмичкиот карнавал, тој видел дека струмичаните негувале таков обичај кој во многу се разликувал од нивниот, односно византискиот. Тој вели дека и тогаш луѓето се облекувале во различни алишта, играле различни ора, а сето тоа зборува дека овие обичаи кои што се протекаат до денеска, влечат корени од поодавна време. We'll be right back.
Румичкиот карневал се одржува по обичај во првата половина на месец март. Тој е сврзан со обичајот тримери, кој што започнува веднаш по прочка. Односно трае од понеделник се до среда. Во понеделникот само мажите и децата одаат на брдото Цареви кули и таму се вари грав, се руча, се игра и овој ден поминува во веселба. Во вторник вечерта, всушност, започнува карнавалот. Струмичките улици оживнуваат. Младичи, старци, деца, преправени во карнавали, со различни маски и различно облечени, ги исполнуваат улиците и се движаат се така до касно во ноќта. Потоа, сите заеднички, а и во одделни групи, одаат по куќите каде има свршенички, односно армасени пострумички. Иако не канети, карнавалите по обичајот имаат право да одат во секоја куќа каде има свршеници. Таму карнавалите се почестуваат, тука се продолжува веселбата во со се игра, музиката е најразнообразна, од дајриња па до различни инструменти, така што во вторник вечерта Струмица изгледа така како да се одржува една голема свадба во која земаат учество сите куќи. Во средата са бајлето, од страна на младичот свршеник, роднините со подароци одаат кај свршеничката. Подароците се состојат од различни накити па до разноврсни храни. Се носат симиди, леблебија, суво грозје, комбинезони, папучи, фустани, па дури и боза и така натаму. Девојката свршеничка пред тоа по обичајот е должна да подготви разноврсна храна за ручок. Ручокот се состои обично од грав, од сарма и слично. Од кога гостите ќе бидат отпрвен послужени со сладко и ракија, се става трапезата на која што се става потоа се што подготвила свршеничката, а и се што е донесено. Се треба да се изеди по обичајот. За време на ручекот, а и по него, сите се веселаат, се шегуваат, постои обичај да се шегуваат за сметка на оние кои не се омажени, ги мажат, омажуваат на шала и така натаму. По завршувањето на ручекот, сите пак облечени и направени во карнавали се упатуваат кон брдото под Цареви кули. Таму се игра, се веселат одново, значи се фотографираат, се пие, а и
по-младите собираат кокичиња. Од кога ќе се наиграт и развеселат, а која веселба трае се до касна ноќта, сите се враќаат по своите куќи и така завршува овој карнавал, кој што е типичен само за овој град на Македонија. Оригиналност и разнообразност, струмичкиот карневал привлекувал и привлекува голем број посетители. Тој и порано, а и занатаму, би можел да допринесе многу да се, развие туризмот во овој крај на Македонија, а исто така, присутните би имале можност да ги запознаат и културно-историските знаменитости на градот и потесната околина. Освен тоа, присутните би можеле да бидат услужени со струмичките специјалитети. Струмичката мастика, кикериките, раниот зарзават, а гурманите со раните јагниња.
ova priredba koja bi trebalo da stane ušte po masovna, vo mnogo bi doprinela da se pretvori vo jedna značajna turistička atrakcija.